Повеќе од 6000 луѓе се евакуирани откако ескалираше шумскиот пожар во близина на Националниот парк Јосемити во САД, кој прерасна во најголемиот пожар годинава во Калифорнија, каде веќе е прогласена вонредна состојба. Повеќе од 2000 домови и деловни објекти се исклучени од струја. Овој пожар е топ 1 приоритет во државата во моментов. Пожарникарите од копно и воздух во тешки услови се борат со пламените јазици кои уништуваат се пред себе, а дополнителна опасност представуваат и честите експлозии. Овој пожар може да се забележи од меѓународната вселенска станица. Изгорени се 9.500 хектари, а пожарот без не и додека зборуваме. Пожарот до вчера веќе имаше зафатено речиси 38 квадратни километри со густа дабова шума и ниска вегетација. А големи пожари веќе две недели го пустошат и Балканот. Некритично беше во Грција, каде грчките противпожарни служби се борат со 4 големи шумски пожари, од кои еден на островот Лесбос, каде евакуирани се близу 500 луѓе. А неколку дена пламени јазици беснеат во Хрватска и Словенија.